Глетката на Пелистер е повеќе од вознемирувачка. Старата моликова шума на неколку локации не ги издржа снежните наноси и силните ветрови оваа зима. Засега нема проценка колку молики се уништени или на колкава површина, но штетите се огромни. Експертите и вработените во Националниот парк Пелистер бараат начин како да се спаси она што останало, но и да се спречи болестите да ги заразат здравите стебла. Штетата која што е настаната после последните ветроизвали, снегоизвали, не е за потценување и не смееме така да ја оставиме. Целта на овој настан е да отпочнеме, значи, буквално да отпочнеме со еден процес на зачувување на најкомпактната моликова шума која што имаме во регионов. Ваквата состојба е повеќе последица на популистички наместо одгледувачки мерки, што понекогаш значи и сечење на старите стебла, но под притисок на јавноста планот за ревитализација не се спроведувал до крај, велат од Националниот парк. Тој дел е туристичка зона, односно најпосетен од посетителите што идат на Пелистер. Секогаш во минатото се избегнувало, според тие планови за одгледување, да се пропишат некакви мерки. Сето тоа резултира со ова што сега го имаме. Значи, доколку би се спроведувале во минатото тие одгледувачки мерки, немаше да дојде до толкави штети од толкави големи размери. Инспекторатот за шумарство веќе издаде решение за отстранување на паднатите дрвја со конкретни рокови. Се работи континуирано, без прекин, пошто самата падната дрвна маса е причина и за појава на болести, пошто има и сега и веќе има кај моликата сушење од една страна, а од друга страна исто голема опасност и при појава на пожари се тие. Потоа ќе се обновува старата моликова шума, мерка која во изминатите години не се спроведувала редовно, но експертите смируваат: Пелистер нема да остане без својата молика. Подмладни јадра значат создавање на природна обнова од молика на истите тие места каде што старите дрвја угинале. Македонскиот бор, како што е и официјалното име на моликата, е исклучително значаен ендемски вид, а тоа е причина што Пелистер во 1948 е прогласен за национален парк, прв во државата.